Za vašeto utrešno menikako glavno jadenje vi predlagame da podgotvite prasečki but na crvena zelt. Prasečki od butgo za se kuvame vo forma na kvadrači. Го посолуваме од двете страни со хималајска сол. Го нарасуваме со една лажица мешан зачин К+. Листовите розмарин ги кинеме од гранчињата и ставаме во засеците. Додаваме мајчина душичка и мајоран. Нарасуваме мелен црн пипер. Ги втриваме зачините во бутон. Потоа го ставаме бутот во правоаголна тава за печење попрскана со масло за јадење и бутот го попрскуваме со масло. Налеваме 400 мл вода. Главицата црвен кромид ја сечкаме на резанки. Ја додаваме во тавата. Чешнињата лук ги сечкаме на парчиња. Ја додаваме во тавата. На феферонките им ги отсекуваме рачките. И нив ги додаваме во тавата. Го налеваме виното. Тавата ја покриваме со алуминиумска фолија. Ја ставаме во ретна. Печеме 90 минути на температура од 200 степени. Во меѓувреме главицата зелка ја сечеме на четвртинки. Им го отсекуваме кочанот. Потоа ги сечкаме на тенки резанки. Исечканата зелка ја ставаме да се пржи на загреано масло во тенџери на оган. Го додаваме бутерот. Преостанатите две главици кромид ситно ги сечкаме. Ги додаваме во тенџерето. Јаболката ги лупиме. Ги сечкаме на кришки. Им ги отсекуваме рачките и сенките. Потоа ги додаваме во тенџерето со омекнатиот зеленчук. Посолуваме. Нарасуваме мелен црн пипер. Го додаваме преостанатиот мешан зачин. Потоа го додаваме и шеќерот. И оцетот го додаваме во тенџерето. Лимонот го цедиме во цедалка. Го додаваме сокот во тенџерето. Налеваме 150 мл вода. Динстаме 30 минути. Чинијата за сервирање ја украсуваме со листови марула. На чинијата сервираме од црвената зелка. Врз него сервираме прасечкиот бут. За подготовка на ова јадење, нам ни беа потребни 100 минути. Добар апетит!